71 годишен битолчанец И.К. остана без речи си 33.000 американски долари, откако вчера крадци влегле во неговиот стан и ја однеле поголемата сума на пари која ја нашле во домот. При тоа украле и златен накит. Министерството за внатрешни работи денеска соопшти дека женско лице, најверојатно роднина на оштетениот старец, во полициската станица во Битола пријавила дека вчера во периодот од 8 наутро до 18 часот вечерта непознат сторител насилно влегол во станот, откако извршил пребарување од цел 32.700 американски долари, златно ланче со привезок и 4 златни прстени. Не е прв пат во Битола да се украде поголема сума пари која се чува дома, а обично ја чуваат постари лица или повратници од странство. Да не се чува пари дома. Зел 20.000 евра под перница. А би се чувале под перница, би фрли во дворот таму некаде закопајќи кај било. Кој ќе рече го украдо му за толку 1000 евра. Абе како може, шо прави? Абе фиока не се чува. Прва рамијата во фиоката. Прво во фиока. Парите сепак да ги депонират во банка. На некој начин да се заштитат. Друго, со крадците секој ще еден чекор напред се. По пријавата, увид на местото изврши увид на екипа на битолската полиција, пошто се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и целосно расчистување на случајот.